Здраво, еконаучници, и добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот барометар. Овој експеримент ги објаснува метеоролошките елементи: температура на воздухот, атмосферски воздушен притисок, влажност на воздухот и ги поврзува со соодветните мерни инструменти. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: продзирна, транспарентна стаклена тегла, гумен капак, пластична цевка или бамбусово стапче, парче картон или бел лист хартија, гумена растеглива лента или гума за џвакање, лесна леплива лента или универзално лепило. Ја земаме теглата и го ставаме балонот како капак, потоа балонот го зацврстуваме со ластик. Одозгора со салотејп ја лепиме цевката. Земаме бел лист хартија, го превиткуваме на половина. На едната половина цртаме сонце, а на другата облак. Го ставаме листот потпрен со средината на цевката. Можеме да забележиме дека кога е поладно, цевката се спушта накај облачето, а кога е потопло се подигнува. Заклучуваме дека кога атмосферскиот притисок се зголемува, гумениот капак на теглата се спушта, а цевката, односно бамбусовото стапче, се крева кон сонцето. Кога атмосферскиот притисок се намалува, гумениот капак на теглата се подигнува, а цевката или бамбусовото стапче се спушта кон облаците.